почитувани граѓани, колеги пратеници. Причините за измените на Законот за работни односи се следните. Доредување на одредбите кои беа досега нејасни и двосмислени. Усогласување на одредени одредби со Законот со ратификуваните членови на Европската социјална повелба, чиј подписник сме ние. Подобрување на рангот на Република Македонија според Doing Business за 2018 година, а кој произлегува делумно и од причината за минималниот рок за објавување на огласи, како и за заштита на работниците во случај на прекин на работниот однос поради деловни причини. Со предложениот закон во членот 1 се изедначуваат вработените со договори на определено време со вработените со договор на неопределено време, како во делот на условите за вработување, така и поднос на правата и обврските од работен однос. Понатаму, со членот 2, согласно Конвенцијата за детски труд и нивна заштита, сега со закон се пропишува за деца под 15 годишна возраст, односно деца кои што не завршиле задолжително образование, време траењето на нивниот ангажман во спортски, актерски и културни ангажмани од 4 часа, како што е актуелното законско решение да се намали на 2 часа на ден, но не повеќе од 12 часа во една работна недела, освен во периодот на летниот распуст, кога работниот ангажман за горе наведените активности може да биде максимално 6 часови дневно и не повеќе од 30 часа неделно. Притоа, мора да се обезбеди непрекинат одмор во трајање од две недели. Со членот 3 се намалува минималниот рок за објавување на оглас за вработување. Нагласувам, минималниот рок на оглас за вработување, кој досега беше 5 дена, а сега се враќа на 3 дена. Причина за ова е, како што наведов, намалениот рейтинг на Република Македонија за 14 места според Doing Business и според препораките на Светска банка, кои што беа адресирани до владата на Република Македонија во декември 2017 година. Не постои документ од институција кој што не може да биде изваден на територијата на Република Македонија во 3 дена. Нагласувам, ова е минималниот рок. Работодавачот може да определи рок кој што ќе биде 5, 10, 12 дена согласно неговите видувања за ангажирање на работници. Од друга страна, пред македонската јавност сакам да кажам дека ова е приближување кој на европското законодавство, затоа што во европското законодавство алатката објавување на јавен оглас како инструмент за вработување на лица не постои. Таму постои директно ангажирање на работници од агенцијата за вработување. А исто така, со оглед на фактот што за 2 часа може да регистрирате фирма, трговско друштво, рокот од минималниот рок за оглас од 3 дена е разумен. Понатаму во членот 4, кој што се однесува на членот 28, се брише зборот особено и се внесува императивна правна рамка за работодавачите. Досегашната формулација беше упатна и нефункционална. Така да, договорите за работа најчесто содржаа само договорни странки, односно работодавач и работник и ништо повеќе. Со оваа измена ја враќаме старата формулација на законот. Со членот 5 се кради периодот на пробна работа, како што спомнаа моите колеги говорници пред мене, од 6 на 4 месеци, што представува вистинска придобивка во интерес на работниците. Имено, измените на ова предлог законско решение се однесуваат за подобрување на правата на работниците. Понатаму, во членот 6 се регулираат отказите, кои што можат да бидат од неколку причини. Од лични, од деловни, како и од причини на вина. Со овој закон се дава обврска на работодавачот да му даде писмено предупредување на работникот да ги отстрани недостатоците во неговото работење. Доколку во рокот од 15 дена, кој што досега беше избришан, не постоеше во досегашното законско решение, не ги отстрани тие недостатоци во неговото работење, тогаш му следува отказ. Ова е уште една измена која што повторно ги штити правата на работниците. Со членот 7, кој се однесува на членот 76, се дефинираат конкретно причините за отказ.
Значи се воведува нов став кој што ги допрецизира условите, односно причините поради кои на работникот може да му се даде отказ. Со членот 10, кој што се однесува на членот 94, се скратува половината од отказниот рок од 6 на 3 месеци од сознанието за работникот за направено грешка во работниот процес поради вина на работникот, односно од 12 на 6 месеци од моментот кога настанале овие факти. На овој начин повторно се враќа старото законско решение и му се дава на некој начин обврска на работодавачот будно да го следи производствениот процес и при секое констатирање на неправилности и несоодветно однесување на работникот по било кој основ на работното место да му каже за да ги отстрани недостатоците, како не би довеле до откази и други несакани последици. Со членот 11 се регулираат условите за технолошки вишок, односно да работодавачот не може да вработи друго лице на истото работно место на од кое по основ на деловни причини дало го испуштил одреден работник. Доколку се појави потреба заради работниот процес да ангажира лице, тогаш предност се дава на работникот кој што претходно работел на истото работно место. Со членот 12 се зголемува отпремината на лицата кои што остануваат без работа заради деловни причини од 12,5 до 25% согласно годините на работен стаж. Понатаму се дава можност на лицата кои остварили право за одење во пензија согласно Законот за работни односи да можат да го продолжат својот работен век. Ова е особено важно за лица кои што се вработени во јавниот сектор. Изјавата треба да ја дадат заклучно со 31 август, а која што се однесува за продолжување на нивната работа за идната година. Зошто е ова битно да се допрецизира со оваа изјава и во оваа законска рамка? Заради тоа што ние како пратеници знаеме дека проекциите и подготовката на буџетот е особено интензивна во последните месеци на годината, затоа што буџетот за следната година треба да се донесе пред истекот на календарската година. Оттука обврската нагласувам особено за вработените од јавен сектор треба се однесува за сите и за приватен и за јавен, со тоа што за вработени во приватен сектор може и до крајот на годината. Тоа е предмет на договор меѓу работникот и работодавачот. Со членот 14, даваме уште една придобивка за работниците. Се зголемува надоместокот за приправници од 40 на 70% од просечната плата на вработените во Република Македонија за изминатата година. Со членот 15 пак се регулира понатаму надоместокот за храна за работниците кои што треба да изнесува 20% од просечната плата, меѓутоа поделено на бројот на работни денови кога работникот треба да го добива овој надомест. Исто така, за работници кои што немаат услови да стигнат до своето работно место заради отсутство на средства од јавниот превоз, работодавачот е должен или да не ги става во работно време кога нема јавен превоз, да ги прераспредели во услови кога има јавен превоз, или пак да им обезбеди превоз за да дојдат до работното место. Понатаму има уште една придобивка во членот 16 за работниците, со кое што е предвидено дека во календарската година треба да се искористат две недели календарски, значи две недели како годишен одмор. Ова е со една единствена цел, да не се злоупотребува од страна на работодавачите саботата, затоа што постојат деловни сектори, односно угостителство, текстил, каде што има работници кои што работат и во сабота, досега саботите им се броја како денови во годишниот одмор. Ова можност, ова измена се исклучува. Значи, во актуелната година мора да се искористат две недели, а следните остатокот од годишниот одмор е предмет на договор меѓу работникот и работодавачот со една единствена цел да се задоволи барањето на работникот, а да не трпи технолошкиот процес. Така да, почитувани колеги, сметам дека ова не представува шминка, ова представува алатка со која се допрецизираат одредбите во Законот за работни односи во пресред на новото законско решение, кое што представува, како што рече колешката Мираковска, устав за работниците. Законот за работни односи представува устав за работниците и затоа ова е еден пакет на мерки кои кога веќе го отвораме Законот за работни односи, го правиме со една единствена цел да го подобриме, да ги подобриме правата и условите за работниците. Благодарам.